Веќе три дена во Блатец ја нема 40-годишната Марија Евтимова Касъска. Соседите за неа вела дека била во очена физичка и психичка состојба, бидејќи на светот немала никој, а во Блатец живеела од милост и најчесто под ведро небо. Во куќата на Марија речиси три години нема ниту струја, ниту вода и има само еден скршен кревет. Таму Марија испие и јаде. Сојдење ништо кој што ја даде. Нема шпорет, нема нашко да се изгрее да јаде. Не ништо кој што ја дадеме помалото тоа. Исклучили вода и струја, нема тоалет, нема соја, нема ништо. Како куче. Пред да се случи сегашната неизвестност со животот на Марија, соседката Васка Ангеловска била во Центарот за социјални работи во Виница. Весна, нема вика шо да ја правим, она не е дете. Како знае, нека се снаоди. И нема, дигнали се раце сите од неа, нема шо да ја прават. За Марија во моментов се загрижени сите, дополнително бидејќи ја нема, а ниту пак нема кој да ја пријави за исчезната. Последен пат таа е видена пред три дена на улица во Виница, но тогаш ја нема, па оттука и апелот да се пронајде.